Edhe zyrtarisht pas analizave të bëra në klinikën infektive në Shkup janë konfirmuar 2 raste me linë e majmunit. Bëhet fjalë për 2 pacient meshkuj të lindur në vitin 1981 dhe 1985, të 2 nga Shkupi. Sipas informacioneve që i kanë dhënë, ata nuk kanë udhëtuar jashtë shtetit. Во текот на вчерашниот ден од кожна клиника беа донесени примероци за 2 пациенти кои што беа суспектни за мајмунски сепаници и воедно беше побарано од лабораториите на институтот освен за мајмунски сепаници да бидат испитани и за други одредени заболувања како што се ХИВ, херпес, сифилис и слично. Институтот за јавно здравје ги испита бараните ги испита добиените примероци и од она што ние го утврдивме е дека се работи со сите овие претходни споменати заболувања. 2 пациенти се негативни, но добивме позитивен резултат за мајмунски сепаници. Njëri pacient tashmë është hospitalizuar në klinikën infektive dhe është në gjendje të mirë shëndetësore. Pacienti i dytë ende nuk është paraqitur në asnjë nga klinikat. Пациентот прифати да биде хоспитализиран, е во добра општа здравствена состојба, дури не прашува зошто е задржан, но заради тоа да биде обсервиран и да биде под наше наблюдување и да се направат дополнителни исследувања. Пациентот прифати да биде кај нас. Autoritetet dërguan apel qytetarëve të mos bëjnë panik për shkak se nuk bëhet fjalë për një sëmundje të re dhe se tashmë ka protokolle. Инаку овие сепаници представуваат вирусно заболување, чии вообичаени симптоми се осипна кожа, треска, главоболка, болки во мускули, грб, како и општа слабост и отечени лимфни јазни. Се пренесува преку близок контакт со заболен, со контаминирани материјали или со заразени животни, a virusot se tretira simptomatski. Sëmundja zgjat nga 2 deri 4 javë dhe në shumicën e rasteve tërhiqet pa nevojë për trajtim specifik. Megjithatë, te personat me imunitet të dobët, fëmijët dhe gratë shtatzëna mund të zhvillohen komplikime më serioze.